Продолжениот празничен викенд ја зголеми фреквенцијата на детското одделение во Штипската клиничка болница. Дополнително на зголемениот број на пациенти влијаеше и променливото време кое повторно ги активираше вирозите и цревните инфекции. Просечно во теко на 24 часа на детското одделение се прегледуваат од 25 до 30 дечиња, а бројот на хоспитализирани не е зголемен и изнесува околу 10 деца, вели доктор Гацова. Најголемиот број од дечињата се јавува со симптоми на покачена температура, подкашлување, а кај некој од нив, и тоа помал број, се јавуваат и цревни инфекции во смисол на ретки повраќања, по неколку повраќања во текот на денот и неколку проливасти столици. Што значи во овој период од годината доминираат инфекции, најчесто вирусни, на кои подоцна може да се накалемат некои бактериски суперинфекции, да дојде до компликација поради која дечињата мора да бидат хоспитализирани на детското одделение. Најважно во пролетниот период родителите соодветно да ги облекуваат децата во утринските часови потопло, додека во попладневните децата да бидат полесно облечени. Исто така да го промена начинот на исхрана, децата да конзумираат свежа овош и зеленчук и на тој начин да го зголемат внесот на витамини и минерали. Најчесто ние препорачуваме внес на свежа овош, зеленчук, сокови кои дома се припремаат, кои се соодветно припремени на соодветна температура, чувани и секогаш свежо припремени. Тоа е основната препорака за исхрана на дечињата во овој период од годината. Освен со симптоми на вирусни и цревни инфекции на детското одделение за време на викендов нема пријавено деца со убод од инсекти и крлежи. Препораките на докторите во ваква состојба кога децата имаат убод од крлеж, родителите да не преземаат ништо на своја рака и најбрзо што можат да побараат лекарска помош.